за Нова година. Честит празник. Нека ни е честит роден ден на нашата. Амин. Само уште еднаш, ако сакате да поздравите македонската заедница. Мислам, дека ќе добијам после збор да кажам некој кога ќе биде. Сигурно, али сега одма после знамето. Драги Македонци, мислам дека навистина нема поубаво место. Не се слуша малку, меѓутоа мислам дека нема поубаво место да се биде Македонец денеска. Секогаш сум импресиониран во Сиднеј пред неколку месеци кога се собравме да поддржиме нашата земја во тешките моменти. Така и сега, Македонците во Ню Саут Велс се едни од најорганизираните, најпосветените и луѓето кои што најмногу ја сакаат Македонија од било каде што сум бил во светот. Навистина е чест да се биде амбасадор, да се претставува Македонија тука, но пред се сакам да кажам дека се чувствувам еден од вас. Ја чувствувам вашата љубов за татковината исто како што јас ја чувствувам. Го чувствувам вашиот патриотизам и мислам дека македонштината е сигурна уште многу, многу години тука, бидејќи овие млади деца на кои што имате префрлено љубовта, знаат што е Македонија, знаат како се сака Македонија и ја имате добиено најголемата битка за нашата татковина. Што младите ја сакаат, што младите одат во Македонија, штом се горди на ова што го прават, на овие ора, на нашите песни, на нашиот јазик, ние Македонците во Австралија го имаме добиено најголемата битка, имаме освоено и мислам дека македонскиот јазик, македонската култура, традиции уште долги години ќе бидат безбедни тука во Македонија, ќе се градат и ќе се пренесуваат од корен на корен, како што тоа го барале и нашите предци, нашите доајени од Илинденското востание, од Асном и сите оние големци на македонскиот народ кои што ставиле печат на се она што значи да се биде Македонец и на нашата заложба и нашата борба да бидеме Македонци, да бидеме свои на своето, да имаме своја држава, суверена, независна, на која што сите ќе бидеме горди и на која што ќе оставиме на идните генерации онака како што доликува и како што заслужуваме ние Македонците да имаме. Браво.